Благодарам. Колеги од Левица, после шарената револуција, ова денеска ви е уште една огромна грешка која ќе ве чини многу и како партија, и како личност, и како луѓе. И тоа изгледа го увиде вашиот претседател, лидер на Левица, во слободно време пратеник, па го нема цел ден на оваа седница. Дали и тој жали заедно со македонската јавност или сака да каже дека тагувањето е многу полесно на една од грчките плажи? Денеска покажавте едно, дека сте најобични политички шарлатани, но и политички некрофили кои се обидуваат да тргуваат со болката на нацијата за да извлечат ситен политички чар. А зошто? За да купи Апасиев уште некој објект во центарот на Скопје, за да купи уште некое џипче, затоа што тротинетот замина во историјата, и очигледно за да оди секој месец по грчките плажи. Срам да ви е. Почитуван министер, штом луѓе со ваков морален кредибилитет ве напаѓаат, верувајте дека сте на вистинскиот пат. И што повеќе ве напаѓаат, бидете убеден дека уште повеќе сте поисправен. Продолжете да бидете чесен како што сте, работлив како што сте и продолжете да ја сакате Македонија. Ви благодарам.